И денес на програмата на галериската дејност ни е изложба на уметничка фотографија на Рајко Каришиќ од Белград, Србија. Фотограф кој што е со европско реноме, човек кој што фотоапаратот му е вториот другар и еден од ретките уметнички фотографи кои што има добиено лиценци за сликање на манастирот во Света Гора, Хиландар. Тој беше и еден од сведоците кога тој манастир се запали пред неколку години. Беше сведок и со неговиот фотоапарат ги овековечи тие немили сцени на тој пожар. Денес отвараме изложба на уметничка фотографија на Рајко Каришиќ од Белград, Република Србија, насловена „Морски импресии“. Авторот Рајко Каришиќ завршил гимназија „Зарко Зрењанин“ во Врбас, дипломирал на Машинскиот факултет на Универзитетот во Нови Сад. Со фотографија започнал да работи во фотокиноклубот „Машинац“ на Машинскиот факултет во Нови Сад во 1973 година. Досега има остварено близу 50 самостојни изложби во земјата и во странство. Белград, Котор, Пале, Нови Сад, Врбас, Кула, Ниш, Златибор, Москва. Во рамките на Осмото меѓународно биенале на фотографија, Нови Бечај и над 100 колективни изложби во земјата и во странство. Активно учествувал во работата на 70 ликовни колонии и собири. Во периодот од 45 години континуирано занимавање со фотографија, Рајко Каришиќ има донирано околу 700 врамени опремени фотографии од манастирот Хиландар. Моментално живее и работи во Белград. Овие фотографии што се поставени во нашата галерија и кои ги претставуваме на нашите посетители и љубители на уметноста, се направени во мај 2010 година во Јерисос, Грција, каде што има мало бродоградилиште со традиција од преку 2000 години на изработка на рибарски чамци. Сите фотографии ги прикажуваат снимените детали на брод чиј век на траење е истечен и поради тоа бил извлечен од морето на самиот брег. Минувајќи покрај него, авторот забележал интересни детали кои потоа ги фотографирал на делот од бродот, кој за време на патувањето бил потопен во вода. Импресиониран од она што го видел, направил серија фотографии, од кои само еден дел се наоѓаат во оваа наша галерија, а додека останатиот дел од фотографиите кои авторот ги фотографирал, ги искористил правејќи книга, фотомонографија наречена „Море импресиони“, која има голем интерес и пофалби од сите оние кои имаат можност да ја видат. Овој микро, макро свет на фотографиите под вода е фасцинантен и истиот лебдел пред очите на самиот автор. Но не само пред неговите очи, туку и пред сите други минувачи и гледачи. Чувството кога чамецот беше извлечен од брегот, плушташе за да можеме да уживаме во него, зборуваше Рајко. Затоа целиот циклус на изложби е наречен исто како и насловот на книгата „Море импресиони“, бидејќи тоа е неочекуван и неверојатен впечаток за дел од подводниот свет кој не сме во можност да го гледаме и уживаме секој ден. А истиот преку овие фотографии ни го долови самиот автор Рајко Каришиќ. Бензинска пумпа ДМД Оил.